нашата дејност не е влезена во номенклатурата на дејности, така да не можам да отворам фирма со дејност туристички водич. Тука е проблемот. Како занает стои, но не можеме да отвориме. Нешто блиску, за да можеме ние, како, на пример, книговодителите, еднуш годишно да одиме на еден семинар, за да можеме да си ја продолжиме лиценцата, со тоа што сме го посетиле тој семинар за дообука или нови работи да научиме, тој што го посетува тој семинар, треба да му се обнови неговата лиценца за водење и тука ќе се класифицират и ќе се избришат или ќе се поништат тие легитимации кои се дадени на таксисти, полицајци, кенлери, рецепционери, дури и директори, доктори, писатели, не знам што таму. Тие нормално како хонорарно еден ден би излегле со лиценца, ама јас не можам еден ден да бидам полицаец, зашто тоа не е хонорарно, или доктор на еден ден, или кенлер, или не знам што. Јас не можам да му ја земам нивната работа, а тие може да ми ја земат мојата работа. Така да паѓат квалитетот на добри туристички водичи кои што ќе си имат и цена, ама за таа цена ќе си имат и квалитет.